Здружение на крводарители ќе се формира во Росоман. Оваа интересна вест беше соопштена на свеченоста која по повод 17 март, денот на Македонскиот Црвен крст и крводарувањето во Македонија, беше организирана во саботата во Росоман. Признанија добија сите оние кои дарувале крв по 5 и 10 пати досега, но и оние кои дале по четири пати давале крв мажи, а по три пати жени од општината. На крводарителите им се обрати градоначалникот Стојан Челазов. Да, и сакаме во соработка со Црвениот крст од Кавадарци и Кабинетот за трансфузиологија, значи, да ги доделиме плакатите по повод јубилеите од пет давања на крв, 10 давања крв и четири пати во една, во една година. Значи, сите оние кои што не се наоѓаат, а имаат можеби и по 20 и по повеќе пати, значи не се во јубилеј, така да нема забуна. Благодарност за нивната хуманост и солидарност им упати и примариус доктор Атанас Трајков, специјалист трансфузиолог. Прво да ве поздравам од името на болните и повредените, на сите дарители, да им се заблагодарам за даруваната крв, бидејќи со вашата крв, со крвта на крводарителите, се продолжи нивниот живот. Ние минатата година во Кавадарци, заедно со Росоман, имавме околу 1530 крводарители, односно толку имаме земено крв и планот е исполнет со 132%. Иначе за 100% треба околу 1180 кеси на крв. Оваа година сме уште подобри. Еве, до овој денешен ден имаме околу 500 крводарувања, скоро 50% не е исполнет планот.